сум Елфрида Тозиева, иначе свирам виола и во Њу Јорк сум веќе 2,5 години и се обидувам да живеам како музичар. Не е многу лесно, само тоа можам да го кажам, меѓутоа тоа беше мој избор. Тука свирам во неколку оркестри, One World Symphony, New Jersey Philharmonic Orchestra и Astoria Music Society. Значи, тоа е оној класичниот дел, значи, од моето класично образование. Додека во останатиот дел свирам со три различни групи. Со едната свириме, тоа е Pannonian Wave. Свириме балканска музика, претежно балканска музика, значи музика која се свири и во нашите краишта, значи се обидувам на некој начин да вметнам и македонски елементи во таа музика. Свириме и хрватска музика, и има и унгарска, романска, значи се обидуваме буквално да го опфатиме целиот Балкан. Постои уште една група која се вика Ла Страда. Тоа е исто група во која има и гудачи. Значи, има виолончело, има контрабас, има виолина, виола, мојот инструмент, јас што го свирам, има армоника и останата ритам секција. И исто свириме источноевропска музика, меѓутоа има и некои француски елементи и романски елементи, бидејќи човекот што ја основал групата извесно време престојувал во Романија, значи тоа него повеќе му лежи. И уште еден бенд со кој свирам, тоа е повеќе рок н рол музика, значи нешто од она што сум го свирела во Македонија заедно со String Forces. Сега, за сега се обидувам ја нешто од она што го работевме и со оркестарот Петре Атанасовски и String Forces, значи Калдерма, нешто да внесам македонска чалгија. Тоа полека, полека оди, бидејќи откривам дека тука има место за македонска чалгија. Само треба да се најдат луѓе кои би сакале тоа да го прават. Сега, за сега на волонтерска основа, бидејќи за жал не се заработува многу од сето ова што го правиме како музичари.